На денешната пресконференција, Битолскиот народен театар го најави гостувањето во Израел, таму ќе имаат три изведби на представата Happy End во режија на Благој Мицевски. Кој што се случува во градот Акре, град на Средоземното море, кој што има долгогодишна традиција во овој фестивал и е еден вид културна престолнина на северот Израел. Нашата представа таму ќе има две изведби, значи едната ќе биде на 29 во 6 часот и другата ќе биде на 30 во 19 часот. Сакам да кажам дека фестивалот, представата таму е во друштво на представи од повеќе држави, меѓу кои што и представи од Чехословачка, представи од Авиньон, од Единбург. И покрај представите на во театарот, ако театар центарот, се случуваат представи и на отворено. И за ова еден, за нас еден вид ново искуство, луѓето од фестивалот, директорот на фестивалот и селекторот беа присутни во Битола на почетокот на минатиот месец, ја гледаја представата и се договаравме за начинот како ќе се адаптира и како ќе се изведува таму. Меѓутоа беа исклучително задоволни од она што го видоа во нашиот театар и пројави интереси за понатамошни соработки и евентуални гостувања и идната година. Сакам да кажам дека кога Израелскиот национален театар годинава беа во Битола на гостување на својата балканска турнеја, кога слушнаа дека сме таму, сесерно не поканија да изведеме представата во Националниот театар во Тел Авив, во театарот Камери, и таа представа ќе биде во нивна организација и ќе се случи на 1 октомври во 21 часот. Ова представа е по текст на Идо Нетанјаху. Ова е првпат македонски театар да гостува во Израел. Во меѓувреме во Битолскиот народен театар се подготвува нова представа насловена Елка Кајванови во режија на Звезда Ангеловска. Голема желба ми беше да го поставам овој текст, иако предупредувам дека се работи за еден вид на символизам, каде што во стихови има многу сцени напишани. Елка Кајванови е од Александар Воведенски, е просто еден символ, едно читање кое што го правам со екипата од Битолскиот театар, вклучувајќи и најмладата генерација до од средната генерација, односно по возрастите, Чуревски и Менче Бојаджиевска, кои што ги играат Пузирови, мајката и таткоти. Иванови не постојат воопшто текстот Елка кај Иванови. Мислам, тој абсурд уште ви го најавувам на самиот почеток и ја подготвувам публиката дека се работи за камерна представа. Во представата учествуваат 12 актери. Во екипата се Иван Јерчич, Илина Чоревска, Елена Моше, Сонја Ошавкова, Јулијана Мирчевска, сега вака ги читам, Петар Спировски, Борис Чоревски, Менка Бојаджиева, како што кажав, Александар Стефановски, Марија Дјаковска, Александар Копања, Борче Дјаковски. Ние сме веќе околу една седмица започнати со нашите подготовки, како што ви јавија и директорите. Драматург на представата, односно морам да пофални зборови да кажам за и за преводот на текстот кој што е одличен, го направи Оливера Павловиќ. Се работи за представа од 9 слики. Се работи за осликување на општеството за деца кои што имаат од една до 70, 80 и 90 години. Само тоа авторот ги назначува тие символи. И се работи за општеството и за детските болештини на самите луѓе и на општеството. Така да јас како режисер што имам да кажам како мислење и како ќе го гледаме заеднички ова читање, задоволна сум од самиот процес. Процесот на подготовка на представата започна пред една недела. Сакам да ви кажам дека сум премногу среќен што ми се овозможи таква шанса да играм една прекрасна улога и да една прекрасна соработка со Звезда Ангеловска, освен на Пеце и мене ми е најомилена актерка и колешка и ја запознавам малку поинаку како режисер. Имаме преубав процес сега за сега, фала Богу, се надевам на добра представа и ве поканувам сите живи здрави средината на ноември да ја погледнете. Така како што го мислиме во моментот, е многу интересен. Имаме правено вакви работи таму кај што јас имам играно. Многу ми е интересна и самата екипа, самата соработка со актерите. Јас прв пат ги гледам како колеги и ќе видиме што ќе се случи. Интересно е за сега.
Сценографијата е на Валентин Светозарев, костимографијата на Благој Мицевски, а музиката на Марија Некјак. Премиерата се очекува некаде во средината на месец ноември, а ова е за прв пат Звезда Ангеловска да поставува еден ваков авангарден текст. Инако оваа представа е трет проект на Ангеловска, поставен во Битолскиот народен театар.